2.502.892. Ова е бројот на македонски државјани. Податокот го добивме од МВР, според евиденцијата на матични броеви, но овде се опфатени сите државјани, тие во земјава и тие во странство. МВР треба да биде една од институциите, чии бази на податоци ќе се користат за пописот планиран за следната пролет. Според предложениот, но се уште не донесен закон, пописот ќе се спроведува со комбиниран метод. Па така, покрај традиционалното собирање податоци теренски, ќе се користат и регистрите со податоци на институциите. Значи, одиме сегде, кај секако, ама не ги собираме сите податоци. Она што го имаме во базите, нормално тоа лице за кое што прашуваме ќе има може да си ги види тие податоци, провери дали му се тоа тие податоци, да евентуално не се застарени во смисол се направила промена, ама тој не ја ажурирал на време таа промена, па во базата стои некоја си претходна состојба. Меѓутоа, тоа се многу ретки исклучоци. Според Заводот за статистика, на крајот на 2019 населението во земјава изнесувало 2.076.255, но Симовски објаснува дека оваа бројка се формира врз основа на пописот од 2002 во комбинација со бројките на родени и починати оттогаш, како и информациите за надворешна миграција. Но официјалните податоци за иселените не осликуваат реалната состојба, па единствен одговор може да го даде на масовното статистичко истражување кое во земјава не е направено речиси 2 децении. МВР има податоци на иселени македонски државјани кои се пријавиле дека се во странство или пак биле регистрирани кога ваделе документи во амбасадите. Бројот што го добивме е 158.122. Како надвор од државата се водат 103.883, а со статус диаспора се 54.239 лица. Но овде недостасуваат оние граѓани кои работат и живеат во странство, а не се регистрирани по никој основ. Сериозно поголема бројка на иселени покажа извештајот на Светска банка за миграција, според кој над 440.000 граѓани ја напуштиле земјава до 2010. Според директорот на статистика, предвидено е со пописот во моментално население да се пребројат освен резидентите и оние кои се иселени не повеќе од 1 година, како и странците кои живеат тука повеќе од 1 година. Во посебна категорија ќе бидат преброени македонските државјани кои живеат во странство повеќе од 1 година. Од Евростат не се мешаат во однос на попишувањето на иселениците. Очекуваат генерално пописот да се спроведе според препораките на Обединетите нации. Ова треба да го решат властите во Северна Македонија. Во регулативите на ЕУ за пописи, главниот принцип што се применува за вклучување во пописот се постојаните жители на државата каде што се спроведува пописот. Евростат нема конкретни предлози за пописот во Северна Македонија, освен Општиот совет дека земите кандидати треба да спроведат попис со согласност со регулативите на ЕУ како дел од пристапните подготовки. Побаравме податоци од дел од институциите, чии бази ќе се користат за пописот. Речиси 1,9 милиони граѓани се здравствено осигурани, но Фондот за здравство нема податок колку лица не се осигурани. 400.000 од осигураниците се под 18 години. Бројот на малолетни може да се бара и во базите на Министерството за образование и на труд и социјала. Оваа учебна година се запишале 185.332 основци, 70.889 средношколци и околу 2.600 деца не тргнале во прво оделение. 37.599 деца годинава се запишале во градинка. Базата на МВР е податлива и за тоа колку граѓани имаат важечки лични карти. Над 1,7 милиони, што е пониско од бројот на гласачи на последните избори, 1.814.263, односно бројот на полнолетни граѓани со право на глас. Но пописот треба да одговори не само за бројот на населението, туку и колку домаќинства има, со по колку членови, каква е генерацијската разлика, кои јазици се користат, каква е распределбата по градови и села, какво е образованието на населението, но и други аспекти. Тоа ќе биде основа по која ќе се прават анализи, ќе се планираат социјални и економски политики и стратегии за развој. Според последниот попис од 2002 имало вкупно население 2.022.547. Главниот град имал 506.926 жители, а во целата држава имало 564.237 индивидуални домаќинства.